Ако до пред неколку месеци упатените велеа дека државата е пред банкрот, денес можеме слободно да констатираме дека благодарение на Груевски и компанија во државната каса во овој момент нема скршен денар. Но овој факт не е доволен за Груевски и ВМРО-ДПМНЕ да се отрезнат. Денес со документ ќе ви покажеме дека нивниот башибозук завзема невидени размери. Во ситуација кога Груевски не дава пет пари за колапсот во јавното здравство, кога владата е најголем должник на стопанството, во ситуација кога владата не им го враќа ДДВ-то на фирмите, кога Груевски не им дава пари на стечајците, млекарите, професионалните војници, кога доцни исплатата за родилките, социјалните случаи, студентските стипендии, кога Груевски се задолжува со милионски суми евра, а ги троши само за споменици, луксузни возила и реклами, неговиот башибозук продолжува. Ова е записник од 161-та седница на Владата на Република Македонија, одржана на 26 мај 2010 година, со повеќе заклучоци, од кои што денеска е битен еден. Замислете, владата на Груевски и компанија заклучила дека најдоцна до 1 септември сите привремени вработувања да се трансформираат во трајни вработувања на неопределено време. Овие луѓе платата ќе започнат да ја примаат од 1 октомври. Се разбира, Груевски за оваа операција ги задолжил Ставревски, кој парите за овие вработувања треба да ги обезбеди со ребалансот на буџетот, и вице-премиерот за европски прашања Васко Наумовски. Едниот, кој крати средства од фирмите и капиталните инвестиции, и другиот, кој е најповикан да се грижи за департизацијата на државната администрација, ќе ја спроведат оваа расипничка акција ала Грујо. Со оваа акција на грбот на осиромашените граѓани и банкротирани фирми, Груевски ќе здоми околу 30.000 партиски војници на ВМРО-ДПМНЕ. Главната препорака за вработување на овие кадри е членската книжка на ВМРО-ДПМНЕ и роднинските врски со владините функционери. Со ова Груевски на армијата невработени граѓани, на стечајците, професионалните војници и на фирмите им ја дава следната порака: Образованието е сила и моќ само ако сте членови на ВМРО-ДПМНЕ и роднини на нивните функционери. Не ги чекајте вработувањата, решавањето на вашиот статус, не чекајте пари од државата. Груевски, ВМРО-ДПМНЕ и понатаму ќе ги трошат на споменици, реклами, купување на возила и други луксузи.